Механизацијата се повлече од Пишица. Екипата која работеше на изградба на браната пред неколку дена се повлекла од терен и никој во селото не знае дали и кога ќе се врати. Дојдеа машините, почнаа да работат, си заминаа. Што е проблемот? Никој не обавестува што е, кога, како, што е. Сега сите имаме власти, имаме кој ќе го гради, кој ќе го онодува, кој ќе прави, што ќе прави, а ние сме више 3-4-5 години без вода. Токму водата од браната била пресудна дел од младите да останат во селото и да се занимаваат со сточарство и земјоделие. Јас сум млад дечко и се определив на стока, да чувам стока. Поради браната имаше вода, имаше перспектива, имаше све. Нема, еве сега гледате самите, погледнете што е ова пустош. Индустријска вода систем, фондација имавме, цело село има индустријска вода, ние немаме за пиење. Јас сум на највисоко ниво, јас селувам, погледни златен овоштарник гине. Најмалку 20 хектари обработливо земјоделско земјиште со години се суши, поради што овдешните земјоделци размислуваат за алтернативи. Планираме дека догоди може тоа да се направи, капка по капка, да речеме да се изваде тоа оздоле, секшем со вода да се изваде, и секој да земе да си направи капка по капка, мислам тука е најдобрата работа. Од Министерството за земјоделство пак тврдат дека работите на браната ќе продолжат наскоро. Во претходниот период имаше административни пречки за воведување во работа на изведувачот на работите. Тие пречки сега се надминати пошто надзорниот орган веќе го воведе во работа изведувачот на реконструкцијата. Во моментов во тек се подготвителни активности на изведувачот, а градежните работи на браната Пишица треба да стартуваат на почетокот на наредниот месец. Браната Пишица попушти пред 3 години и беше причина за големи поплави во регионот. Тогаш беше најавена нејзина целосна реконструкција која требаше да заврши до крајот на оваа година, но состојбата на терен воопшто не оди во прилог на најавите. Браната Пишица според проектот е проектирана да биде со бетонско корито кое што ќе акумулира околу 800.000 метри кубни вода. Истата количина на вода е наменета за подобрување на системот за наводнување на Пишица, Жиганци, Гајранци и делот Крупишко поле.